Ете во рамките на активностите на единиците на универзитетот, кои се внесуваат на нивната работа во делот на она што го работат, она што го истражуваат и она што го пренесуваат на економијата и на стопанството. Денес ќе имаме нова прилика на еден настан на економски факултет овдека, заедно со Царинската управа на Македонија, за одредени состојби кои се внесуваат за работењето на Царинската управа, за тоа како нашите студенти се запознаваат со активностите на Царинската управа, што нашите студенти знаат во делот на она што значи работење во економијата, во царината, во стопанството, така да мислам дека е добра прилика да нашите студенти изворно се запознаат од оние луѓе кои ги водат царински процеси во нашата држава. Накратко во една реченица, што е властен економски оператор? Невисокото одобрение што може да го даде царинската управа во секој случај, тоа значи трговски друштва сигурни и безбедни во спроведување на своите постапки. Во секој случај намален број на контроли од страна на царинската управа, дали се тоа физички, дали се тоа документарни контроли, најмногу од се взаемното признавање. Взаемното признавање во рамките на ЦЕФТА земјите. Законските основи постојат одамна, меѓутоа сега е некаков рестарт, односно со согласување со законодавството на Европската Унија, така да може да се речи одново почеток од минатата година. Може да се пофалиме дека имаме две издадени одобренија на ниво на Република Македонија и пет имаме што се во процедура. Дадените одобренија може да ги најдете на нашата веб страница. Станува збор за Европа АД од Скопје и Фиршпет исто АД од Скопје. И објавени се на нашата веб страница како иматели на одобренија. Прво, секој може да биде економски оператор. Доволно е да биде вклучен во спроведување на царинските активности. Значи во своето работење на некој начин да дојде до делување со царинскиот орган. Тоа е првата работа. Критериумите се пет и треба да бидат исполнети од страна на сите. Па, во рамките на Штипската царинарница, во овој регион на кој сум управник, ја има повеќе од 80 економски оператори, зависно од тоа што произведуваат. Најголем дел се од текстилната индустрија тука застапени, има дел од машинската индустрија, прехамбената индустрија, преработувачката на месо и други земјоделски производи. Дали тие веќе конкурираат за економски оператор? Па до сега не имаат конкурирано, но имаат пријавен интерес од контактите јас што ги имам стварено со дел од операторите економски, имаат пријавен интерес. Дори дели од фирмите што се занимаваат со транспорт и шпедиција, во некои преговори сме запознаени се со начинот на добивање статусот на овластен економски оператор и ги зашто имаше една иста ваква промоција за овој регион што се одржа во Струмица. И знаат кои се предобивките, поволностите, привилегиите кои ќе ги стекнат, кои ќе се добијат со овој статус на областен економски оператор. Градење на доверба и меѓу царинската управа или царинската служба, не само во нашата земја, но и во регионот пошироко, во земјите на ЦЕФТА, тоа што каже колешката, значи се работи усогласена е законската регулатива со европската, така да што дава можност да оваа регулатива, овие повластици се користат и пошироко во земјите на Европа, па и се разгледа можноста и во светски ранг.